Јас сум Борче Стаменов од Кавадарци, роден 77 година, основач на само иницијативната акција Донирај компјутер. Вработен 21 година во бидет информатика. Едно као поголеми достигнување се, значи, акцијата Донирај компјутер, која што вази за една од подобрите иницијативи што некогаш се појавиле во нашата земја. Вака, Донирај компјутер е основан уште пред 6 години. До ден денес имаме донирано точно 1123 компјутери. Наши клиенти оставаат често пати полни машини кои веќе не им требаат. Ете, на некој начин ние најдовме место каде што може да ги искористиме. Цела иницијатива е важна за тоа што се бориме на некој начин секое дете да добие еднаква шанса и квалитетно образование во нашата држава. Пред се морам да ми се заблагодарам на Европската унија за тоа што првите големи донатори кои што се појавија во Донирај компјутер беше токму канцеларијата на Европската унија во Скопје. Донираа околу 140 парчиња на опрема, може и беа повеќе, не памтам точно. Се надевам дека нашата соработка, барем од моја гледна точка, ќе продолжи и понатаму.